материјалот направен од пратеникот Антонио Милошовски. Ја отсликува бурната и напната атмосфера која деновиве доминира во законодавниот дом. Пратениците на маратонска расправа до раните утрински часови аргументираат и реплицираат околу решавање на спорот помеѓу владата и Макпетрол АД Скопје. Во предлог законот по патна спогодба се предвидува да му се признае на Макпетрол правото на собственост на 50% од гасоводот во земјата и да му се исплати цена од 33 милиони евра. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ со јакни во собраниските клупи до раните утрински часови велат дека ваквото законско решение нема да им помине. Многумина од нив на социјалните мрежи со фотографии и статуси, напиша пратеникот Бојан Стојановски. 6 часот и 15 минути наутро, маратонска седница од 20 часа и борба без престан. Се уште сме тука и не им дозволуваме да им помине кражбата од 33 милиони евра. Доста е од бегање на олигарси. Не смее да има за Макпетрол, а да нема за народот. Ова ги чека за секој обид незаконски да украдат од народот, напиша пратеникот Игор Јанушев. 6 часот и 45 минути во Собранието на Република Македонија, пленарната седница за криминално-рекетарската влада на Заев и СДСМ, со закон да му исплата 33 милиони евра на Макпетрол, се уште е во тек. Повеќе од 20 часа непрекинато, а ви кажав, се лажете, дека може на кондиција да не фатите. На собраниската расправа во трајање повеќе од 20 часа, пратениците од опозицијата реагираа дека со предложениот закон се убива правдата и се прекршуваат основните начела на правото. Нивните препокувања продолжија и преку денешните пресконференции. За опозицијата, власта сака на мала врата да го протне законот. За обиколувањето на судските инстанци и вмешувањето на собранието е доказ дека Заев е свесен за криминалот што го прави, но не му е гајле ниту за народот, ниту за народните пари. Важен му е само неговиот интерес. Власта негира дека постои избрзано носење на законот. Не се брза со ништо. По конкретниот случај станува за редовна постапка, која што ние како пратеници имаме обврска да реализираме, односно да ги реализираме сите оние проекти кои што се претходно почнати. Очигледно, деструктивното несување на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ продолжува во секој поглед со нивното функционирање во собранието. Мнозинството пратеници, освен оние од опозицијата, не беа во собраниската сала. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ реагираа и на однесувањето на собранискиот спикер, за кој вела дека го крши деловникот. Вака деловникот го кршите од самиот почеток. Денеска направивте кулминација со самиот деловник и со седниците. Сад, време и 40 минути пратениците од опозицијата ме чекаат во собраниската сала. Опозиционерите од председателот на собранието очекуваат да стави вето, доколку законот биде изгласан. Седницата на чиј дневен ред е предлог законот ќе биде дополнително закажана.